Вевчанци не се откажуваат од 15-вековната традиција, иако градоначалникот и општината, па дури и василичарите од Горна и Долна Мала, кои се столбот на карневалот, ја откажа официјалната програма поради пандемијата. Се поизвесно е дека утре на сред село сепак ќе продефилираат индивидуални карневалски маски, кои василичарите ги чуваат во тајност цела година. Денеска во Вевчани мирно и тивко. Онаа типична предкарневалска еуфорија не се чувствува. Вевчанци, за разлика од ланските години, денеска не беа расположени да зборуваат пред камера. Кога ги прашавме дали утре ќе има главно дефиле на маски на сред село, едни велат дека нема да има, други дека ќе има и дека веќе маските се во финална подготовка, а трети пак дека се ќе се одбележи со многу помал интензитет од ланските години, поради пандемијата со COVID-19. Оваа година вевчанци кои самостојно ќе излезат на сред село ќе носат две маски, едната за заштита од COVID-19, а другата повторно да ја испочитуваат традицијата и на нивен автентичен начин да ја отсликаат состојбата во државата и секојдневието. Она што е сигурно, вели градоначалникот на општината Саша Јанковски, е дека нема да има собиранки по куките и масовни групирања како лани, но уверува дека во Вевчани нема таква сила која може да ги спречи граѓаните индивидуално да се маскираат и излезат на сред село. Јанковски се надева дека василичарите ќе ги почитуваат препораките. Се надевам дека ќе се испочитуваат тие мерки и препораки, како што се испочитува во минатиот период, и затоа имаме и намалување на заболени во здравствениот дом во Вевчани. Тука покажува и самата бројка. Меѓутоа, сигурен сум дека не можат такви ветувања да дадат и василичарските друштва од Горно и Долно Мало, дека инцидентни случаи, дека ќе се маскират луѓе, не можат да дадат и тие таква гаранција, затоа што буквално, знаете како и секоја година, секој го крие тоа во тајност и може да излезе да, како поединечни маски. Градоначалникот најавува дека утре ќе има и засилено полициско обезбедување со цел да се спречат несакани инциденти. Карневалот е вековна традиција во Вевчани, а вевчанци цела година живеат со идеите како ќе се маскираат.